Резултатот е секогаш приоритет на екипа како Охрид, која претендира да биде постојан учесник во европските купови и да се бори за што повисок пласман во плейоф. А и кога ќе се изгуби, кога ќе се победи, треба да се гледа како сме, она што сме го работеле, колку сме го спровеле на терен. Мислам дека на првите два натпревари против Вардар и Целје многу малку од тоа што работевме, да кажам, во припремниот период, од делот тактичко-техничка природа беше спроведено на терен и резултатот беше таков како што видовте со Вардар, едно катастрофално издание, изгубивме со 13 разлика. Целје беше малку подобро, промашивме некои битни шутеви, меѓутоа јас повторно и да победевме немаше да бидам задоволен, затоа што не е тоа што го работиме на тренинг спроведено на терен. А вчерашниот натпревар исто сум незадоволен од тактичката дисциплина. Денес во првиот дел, првите 15 минути, бевме на нивото на задачата, од кога се одлепивме веќе тоа беше еден сосема поинаков натпревар во кој што ете така некако послободно игравме и дел од работите што ги работиме на тренинг беа спроведени на тренинг. Сум задоволен од залагањето, од желбата, се не сум задоволен од резултатот, нормално, седми сме на турнирот. Останува напорно да работиме, имаме уште две недели до почеток на првенство, имаме уште три натпревари на турнирот во Прилеп, натпревари кои ќе ги искористиме повторно да видиме кој колку може и каде може да одговори на задачите што ги барам. И мислам дека ќе бидеме максимално подготвени за стартот на новата сезона.